во другата библиотека, таа е во општина Карпуш. Значи, сакаме да бидеме присутни на повеќе места во градот и да го одбележиме овој голем настан. Инаку можам да кажам дека кога станува збор за градска библиотека, не се работи само за централната библиотека која што е до Градежен факултет, туку дека постојат и неколку централни библиотеки и повеќе клонови, така што цело Скопје е покриено и веќе овие материјали со покани се испратени до сите клонови, така што сите читатели ќе бидат директно, оние што ќе позаемат книга овие денови, директно поканети. На вистински начин прославување на јубилеј. Да, 60 години мислам дека е, значи, значаен датум и даваме сѐ од себе да, мислам дека ќе биде многу убаво. На 12 ќе имаме музичко-поетска вечер, литературен клуб Мугри, кој што е при ХИЦ, а ќе настапува кај нас. Понатака ќе имаме настап на англиски виолинист Питер Шепард, тоа е повторно во соработка со Британскиот културен центар, и настап на мандолински оркестар и хорот при МКЦ. Така што и овој ден е убаво вообличен. На 13 ноември моите колеги од другите културни институции повеќето имаат програма која што е во склоп на прославување на празникот на градот. 14 ноември од 11 до 17 часот ќе имаме еден воркшоп, виолина, виолончело и пијано, со студенти од ФМУ. Од 17 до 20 часот ден на промоција. Значи, ќе имаме промоција на книги. Разговаравме со скоро сите издавачи со кои што имаме соработка во Скопје и им понудивме во библиотеката да промовираат книги. Што мислиме дека е многу добар настан, го одвоивме денот за промоција на книги. Се надеваме на голема посета, се надеваме дека ќе дојдат многу скопјани да видат што е ново. Има многу добри наслови кои што ќе се промовираат и ќе оствариме една интеракција. Значи, ќе можат да слушнат нешто за книгите, се надам дека ќе можат и да купат нешто, но во исто време ќе бидат во библиотеката, што, еве, ќе создаде една уште поубава слика за тоа каква треба, да, каква треба да биде библиотеката. И на крајот од денот, во 19:30, во Соборниот храм Свети Климент Охридски ќе имаме концерт на хорот Злата Мегленска, кој што работи при Домот на култура Коце Рацов. Ние мислевме да ги ангажираме, да речеме, со една-две своји номери да настапат на централната прослава на 15, меѓутоа се роди идеја за посебен настап, кој што ќе биде целовечерен и мислам дека ќе биде многу убаво, бидејќи тие се специјализирани за музика која што во Соборниот храм ќе делува уште повеличествено, а повторно во склоп на прославата на 60 годишнината. И на 15 централна манифестација во 19 часот, каде што ќе имаме многу убава програма, нема да ја издадам. Се надевам дека ќе тоа ќе е врв на прославувањето. Да, тоа се надевам дека ова ќе ги спровоцира скопјани да дојдат во што поголем број. Ќе има музички хепенинг, ќе има реферати, меѓутоа не навлегувам во детали затоа што мислам дека би било убаво да има мала мистерија околу тој настан. Настрана од прославувањето, каква е состојбата на библиотеката? Имам впечаток дека луѓето веќе се враќаат по библиотеките.